Добар ден. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија бара Ставревски и Груевски да излезат веднаш и лично да ги соопштат вкупните штети од вклучените бизниси со нивниот бизнис партнер во затвор, Субрата Рој. Од каде сакаат, од таму можат да ја соопштат вистината. Од трактор пред пустелијата во Џумајлија или од кајче пред празните плажи во Љубаништа. Потоа, сите трошоци од случајот Субрата Рој да ги платат од своји джепови, лично Ставревски и Груевски. Не може двајцата да се кријат за соопштение на Министерството за земјоделство, според кое треба да се радуваме дека наводниот мултимилиардер од милионските најави ни оставил банкарска гаранција. Ставревски и Груевски му дадоа на Субрата Рој непроценливо, плодно земјоделско земјиште од 5000 хектари, земја што стои необработена 18 месеци. Ставревски спектакуларно од трактор ги тешеше земјоделците дека за возврат на земјата што му ја даваат на индиецот ќе следува инвестиција незапамтена во последните 20 години. Мултимилиардерот првично ќе инвестирал 200 милиони евра, ќе донел 20.000 грла крави, ќе се изграделе фарми и млекара што ќе произведувала 80.000 литри млеко дневно. Ставревски и Груевски скандалозно му дадоа на Субрата Рој и бизниси на плажите и во водите на Охридското езеро. Не ги предомислија ниту ставовите на УНЕСКО, ниту на екологистите, ниту пак на Македонската православна црква. Дури со пари на граѓаните повеле и судски спорови за да му помогнат на партнерот од Индија. Па Ставревски од кајче прегрнат со партнерот Рој низ богати гоштевања, најави дури и филмови низ Македонија. За сите најави остана еден голем, реален, авантуристички, македонско-индиски скап филм кој што треба да го платат граѓаните на Република Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија веднаш откако се дозна какви криминали направил Субрата Рој во Индија, побара итно раскинување на партнерството со наводниот богаташ. Владата не послуша. Напротив, следуваа нови патувања Индија-Македонија, дочеци со луксузни, фестивали на плоштад, манифестации во негова чест. Сега, последиците треба да ги сносат партнерите на Субрата Рој, Ставревски и Груевски. Благодарам, повелете со прашање. Значи, оставките на претениците на Социјалдемократскиот сојуз и на коалиционите опозициони партии се депонирани во Собранието на Република Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија своите одлуки ги донесе на највисоките партиски тела, Централниот одбор на партијата и Конгресот, кој што ја потврди таа одлука и нема намера од нив да отстапи. Истото тоа го сторија и нашите коалициони партнери. И на јавноста и на власта познат им е ставот на опозицијата за неприфаќање на мандатите во Собранието на Република Македонија. Она што е единствено прифатливо за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е разговори за сите 5 теми што ги побаравме, а што всушност представува и интерес на граѓаните на Република Македонија. Очекувате ли во меѓувреме дека се заврши целата таа процедура, како што е дело од опозицијските претеници, се враќа во парламентот да се случи нивниот број да се зборе? Последниве 6 месеци и СДСМ и пратениците наши и на коалиционите партнери се предмет на безброј безобразни, би рекол, шпекулации за тоа дали ќе се вратат или нема да се вратат во собранието. Како што гледате, ние упорно обстојуваме на нашите ставови.
одговара извештај за присутност и отчетност на пратениците. Вие поднесовте оставки. Зошто се бара таков извештај, зошто се одовлекува цела оваа процедура на прифаќањето на оставките на пратениците, која може да трае до безкрај, бидејќи реално знаеме дека множество нема да имат за да се прифатат оставки. Значи, игрите со датуми и ултиматуми, толкувањето на уставот и законите е проблем на Велјановски, ВМРО ДПМН и владеачкото мнозинство.